Да. Мора малку да бидеме насмеани. Нели насмеани? Слушаш, малку фаците да не бидат насмеани. Нели? Ние сме скроз згужвани, не сме за... Па знам ја, не. Не очекував дека. Не знаејќи дека камерите снимаат, владеачките пратеници јавно признаа дека по дебаклот на референдумот треба да глумат насмеани и среќни политичари. Пратеникот на НСДП и потпретседател на Собранието Горан Мисовски неуспешно ги тераше своите колеги пред новинарите да не покажуваат тага и несреќни чувства поради референдумските резултати. Пратеничката Соња Мираковска не можеше да скрие и искрено си призна дека вчера било тешко да биде среќна затоа што била згужвана. Ниската излезност и делегитимирањето на власта што се случи уште во 15 часот предизвика траур кај сите останати во власта што се обидува да изглумат победа. Освен видеото, ги издадоа и фацијалните експресии и говорот на телото. Најдраматично беше кај градоначалникот на Скопје Петре Шилегов и кај министерот Дамјан Манчевски. Освен премиерот кој се мачеше со емоциите и донекаде успеа да ја скрие својата разочараност, сите останати на сцената во Александар Палас имаа проблем да ги убедат присутните дека имаат причина за славење. Посебен проблем што издаде власта во обидот да го убеди народот дека победила беше вокабуларот на премиерот, кој во десетина наврати повтори една иста фраза која што претходно ја немаше во своите јавни настапи. Заев не кажа за какви играчки зборува. Да не се правиме паднати од Марс, да не се играме играчка, да не се играме играчка, да не се играме играчка. Лицата на ДУИ не ги видовме. Во централниот штаб на коалицијата Излез за Европска Македонија немаше претставници од партијата на Ахмети, ниту од БЕСА. Катастрофалните резултати на интегративците, дури и во родното место на Ахмети, селото Зајас, ги натера албанските партнери во власта да не дојдат во Скопје пред светските медиуми и да ја кријат од јавноста својата вистинска емоција. Мора малку да бидеме насмеани. Нели насмеани? Слушаш, малку фаците да не бидат насмеани. Нели? Ние сме скроз згужвани, не сме за... Па